Правилникот е пред се за инфраструктура, но неговиот целосен назив е Правилник за планирање, проектирање, изградба и одржување на велосипедска инфраструктура. Пред се, опфаќа како треба да изгледа патека. Тоа сме денеска тука на Александар Македонски, една од ретките патеки во Македонија, која што е доволно широка за двонасочен сообраќај велосипедски, пешачки, зеленило. Како треба да изгледа ако има вакви услови, како треба да изгледа кога е тесна улицата, како треба да изгледа кога се заобиколува, како треба да изгледа рабникот, бидејќи многу често кај нас прават патеки со високи рабници. Еден висок рабник ја спречува жената што пазарела јаболки да вози по него, веќе ќе ѝ паднат јаболките. Така да, секоја ситница, дали е тоа паркингот пред институцијата, да биде доволно висок, да може да се паркира пешачкот на две места да биде фатен. Дали е тоа заобиколувањето, дали е тоа автобуската станица. Позади нас имаме феноменална заобиколување на Партизанска, ден денеска сѐ уште не може да заобиколат автобуски станици и доаѓа во колизија меѓу пешаците и велосипедистите. Значи, ги има сите технички детали, детално напишани како треба да изгледа една патека и секој конфликт кој што може да го има на неа.